Нема договор за датум на одржување на парламентарните избори. Партиските лидери на денешната средба согласиле позиција конечна одлука да се носи во наредните денови врз основа на неколку услови. Какви ќе бидат препораките на комисијата за заразни болести, позицијата на ДИК за времето потребно за спроведување на предизборниот процес и потврда од ОПСЕ ОДИХР дека ќе прати набљудувачи да ги следат изборите. Останува едната недела да имаме уште една средба за да се добијат потребните информации од надлежните институции и да се договориме за датумот на избори. Како што со консензус ги одложивме изборите, со консензус ќе ги договориме. Во духот на таа консензуалност се надевам дека ќе одредиме датум за избори. Имаме консензус дека здравјето на граѓаните е пред се и над се. Најголемата опозицијска партија инсистира на тоа дека без исполнување на трите услови илузорно е да се зборува за избори. Лидерот на ВМРО-ДПМНЕ избегна да каже кој датум за него е најприфатлив. Тоа се трите константи кои што во овој момент не се важни, но прва и основна е здравјето на граѓаните. Но во вистинска смисла, јас нема да лицитирам со дати, дали тоа ќе биде 14, 21, 28, 5 или некоја друга. Онаа дата кога овие работи ќе бидат сведени на минимум, а ќе го гарантираме здравјето на граѓаните и ќе спасиме живот повеќе, ВМРО-ДПМНЕ ќе излезе на избори и ќе ги победи. Владеачката партија смета дека опозицијата сака да купи време. Заев е за брзи избори, но само ако такви бидат проценките на здравствените експерти. Констатиравме дека здравствените стручни комисии не можат да ни димензионираат датум за избори. Тие може да ни пропишат протоколи кога ќе утврдиме кога би биле изборите. Затоа побаравме макар да се утврди потенцијален датум за избори. Зошто? За да може да побараме дали во тој рок ДИК може да ги заврши сите постапки. Да пропишат во тој рок дали здравствените комисии ќе ги направат сите можни ограничувања кои што предвидуваат и кампањски дел на осврто. Предходно во денот министерот за здравство најавил олабавување на мерките. Замислењето на експертите за одржување на избори во летните месеци Филипче не беше прецизен, но кажа дека пред земјата од аспект на заразата следи мирен период кој здравствените институции може да го изменаджираат.